Почитувани сограѓани, вчера Советот на општина Прилеп, тоест советниците на мнозинството, ја изгласаа лагата на градоначалникот Илија Јовановски. Лагата, на која укажуваше ВМРО-ДПМНЕ, СДС ја преточи во реалност. Тој на граѓаните на Прилеп пред изборите ни вети за 20% пониски сметки за вода. Но, со вчерашната одлука, граѓаните ќе плаќаат повисоки сметки за вода веќе од наредниот месец. Со ова на дело се потврдува лицемерието на СДС и градоначалникот Јовановски, кој си дозволи да ги излаже Прилепчани и да си поигра со нив. Едно ветувајќи пред избори, а сега, кога треба да работи во интерес на Прилепчани, носи сосема други решенија. Ниту го исполни ветеното намалување на цената на водата, ниту зборот е збор, како што тој милува да кажи. Што вчера изгласаа советниците на СДС? Цената за водата за пиење оваа година останува иста, а за 2019 година зголемена за 2% и за 2020 година 1,8%. Но цената на урбаните отпадни води е зголемена од 3 на 5,28 денари, што е зголемување за 76%. Мислејќи дека и сега ќе ги излажат Прилепчани, СДС смислиле тактика. Цената на водата ја оставаат иста, а ја зголемуваат цената за канализација. Целокупната сметка ќе биде, повторувам, значително повисока буквално за секое домаќинство. Ова е крајно несериозно, да лажиш и да ветиш нешто за кое пред време знаеш дека ќе е лага, односно не можеш да го оствариш, а со цел добивање на политички поени. Граѓаните уште следниот месец ќе ја добијат лагата на Јовановски во своите домови и ќе ја препознаат шарлатанската политика на СДС.